Што за вас претставува слободата на изразување? Најубавото нешто во животот, слобода, што може да претставува. Па, како да ви кажам, човек треба да е премногу храбар за да ја каже вистината. Не би кажала друго. Едно прашање, што е за вас слободата на изразување? Како слободен граѓанин, па не знам, да има мир, да има работа, тоа. Едно кратко, едно прашање, што е за вас слободата на изразување? Слободата на изразување е начин човек да се искаже она што сака да го каже, без никакви предрасуди. Слободно да живееш. Има слобода, има. Слободно да се изразиш, да се изразиш преку пишан текст, значи, слободно да кажеш нешто. Па како да речем, има и нема. Па по мое сега, овие што дојдоа сега на власт, нема слободно изразување. Секој се пази да не назгази нешто. А како беше претходно? Претходно ја може да кажам дека беше доста демократски и имаше и такви работи што луѓето се изразуваа негативно, не ги влечеа на одговорност. А сега како што гледам, исто оној комунистички систем од порано. Слобода на говор. Кој си го има својот говор, ќе си го говори. А вие си го имате вашиот? Си го имаме. Слободно? Слободно. Слободно си го имаме. Никој не ни пречи, никој. Претставува слободата на изразување? Е, прашајте некој друг.